Ти благодарам, банкару. Само што ми јавија дека распустот е завршен и дека пратениците се назад во своите клупи, одморени, освежени и се надеваме со прочитани лектири. Здраво. Чекај да се... О, чекај да се откопчам. Уф, него... Ја пари земав ли? Чекај да видам. Овдека, бе, кој ќе плати ова? Ме чеша рука, бе, многу ми лепи. Него ти многу уба боја имаш, бе. Кај си поцрнел толку? На село, со граѓаниве, како? Него и ти не си лош, гледам ова на чело, ова шо ти е тука на чело? Комарец ме касна на... А, комарци, а? Здраво, дечки. Здраво, Емил. Здраво, брат. Здраво, Емил. Здраво, дечки. Како, за распустот некоја дива свиња утепа? Не, зајци ловевме. Зајци, бе. Да. Абе, како, зашто да ловиш, само ќе му ги тргнеш министрите. Абе, мора вака за уши, да го фатиш за уши. А само тргни му ги министрите. Здраво, брат. Е, Илчо, ама поцрнела е, зум, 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 зум. Ало? Брат, ама си поцрнел. Од кај ми звониш? Те гледам, те гледам. А? Те гледам. Од кај ме гледаш, бе? Не, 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 ја не го познав, бе. Поцрнеа многу и брадичка ја пушти. Ни ја не го познав, ни ја не го познав. Каде е? А? Ево. Куде е, бе, човек? Куде е, бе? А? Тега, бе, Илчо, а? Сега ќе видите, абе, брадичка ја пушти. Куде си, бе? Здраво, здраво. Многу си поцрнеа, бе. Куде си беа, бе, а? Зени да ти кажам. Абе, ќе ти искину, еј. Абе, брадичка си пуштија, а? Пуштија сам одамна. Илија, Илија, дојди те малку вамо, дај. Здраво, Илчо, добра боја си набрел ти. Како пројде Рим, бе? Ајде, тргни се ти, шетај. Илчо, чекај ти малку, остај. Шш! Абе, дојди ваму сега, нека оди човекот. Кажи. Види го. Да одам таму? Машнава ми од Рим ја земав. Ама со чворот имам заебанција некоја и, абе, Машната, добра ти е, бе, што има врска? Добар ми е чворот овде, добро ли е, да не ме стега многу. И мустаци сакам како чом, да бидам вака, да, како чом. Илчо фатил боја. Фатил, а види го. Фатил боја. Абе, кај бе? Еве го, не, стварно, каде бе? Ај. Ајде, седнете, Илчо, Крсте, ајде ве молам да почнеме. Седнете, ајде, ве молам, колеги. Дали се сите тука? СДСМ ги нема. А, тие па не можат вратата да ја најдат. Ајде тука, лево, лево фати. Претседателе, лево. Ето. До тоалет да одам, до веце, ако може да мочам. Ајде, Анди, излези и ти. Ајде, иди, да почнеме више, колеги. Ајде, значи да почнеме, колеги. Распустот заврши и беше краток и морав да ве соберам за да видиме дали има некои црни работи за кои што повише ќе го замолам господинот Емил Димитриев да саопшти. Го гледам јас Илчо, ама не е се така црно. Оваа ситуација, во многу шаренило има у градов и таа ситуација мора да ја надминеме некако. Како не е се така црно? Еве на црна листа гледам овдека, еве го овој, еве го и овој. Процедурално само да кажам, техничкиот премиер кога збореше за црно, не мислеше за црна листа, туку мислеше за мојот бакарен тен. А јас сега ќе го замолам колегата Талат да искочи и да каже пред сите овдека зошто поднесе иницијатива за да ни го скратат распустот. Ќе видите вие тек шо е црно. Додека вие не делите тука на црни и на шарени, на никој нема ни розев, ни ден бел да види, мислим. Тоа е суштината, мислим. И затоа сега ќе го замолим јас претседателот тука да признае грешка и да ни каже зошто го прекинал распустот и зошто не викнал тука. Му благодарам на Талат. Јас за да го прекинам распустот, морам да ви кажам дека имам дозвола директно од папата што е од Рим и тој рече Уставниот суд може да го прекине распустот на ова собрание, верујте. Абе, претседателе, абе, тоалетна хартија нема окупатло.